Овесот е драгоцена намирница која заслужува огромна почит. За жал, луѓето оваа нутритивна бомба ја користат исклучително ретко, иако повеќето знаат за придобивките од неа. Водичката ја пијат, викат водата се пие. Па за желуднико, за мрснотијата, те тоа. Чул сум за некој лек за шеќери. Доколку се одлучивте да го подобрите начинот на исхрана, на дневното мени вметнете го овесот. Тој е ем ефтин, ем лесно достапен. Овесот го произведуваме на сопствените ниви наши. Во Новоселското, во Плуждино, се е исто како житото, не се прска, нема за од плевели, не се прска. Оноа време се ожнее со комбања, собереме, извееме и го донесеме на пазарот, продаваме го, да. Оваа житарка содржи високовредни материи кои се исклучително важни за нашиот организам, како што се јод, хлор, фосфор, магнезиум, калиум, манган, цинк и бакар и бројни витамини, меѓу кои се издвојуваат оние од групата Б. Сето ова е доволно да го чувате здравјето на организмот и да ги зајакнувате неговите природни одбрамбени механизми. Се препорачува на луѓето кои имаат проблеми со дигестивниот систем или се соочуваат со желудечни заболувања и болести на цревата, а водата во која се варел овесот е добра за упорна кашлица, дури и за астма.